И покрај тоа што е неработен ден на територијата на цела држава, лични документи можат да се подигнат и денеска на денот на изборите, информираат од МВР. Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека Одделот за граѓански работи, односно сите одсеци за управни работи на оваа организациона единица при МВР, на 24.4.2024 ќе работат за издавање на лични документи со работно време од 8 до 19 часот, соопштуваат од МВР. Исто така, граѓаните на Скопје ќе можат своите лични карти да ги подигнат во полициските станици во Скопје. Исто така, граѓаните со истечени лични документи од 24 јули 2023 година ќе може да гласаат, согласно преодната одредба од измените на изборниот законик, која ќе се применува само за изборите оваа година. Избирачите ќе може да гласаат со лична карта или со патна исправа, чија што важност истекла во периодот од 9 месеци до денот на одржување на изборите. Тоа значи дека на претседателските избори денес ќе може да гласаат граѓаните на кои што по кој било основ, по сила на закон или по рок на важност им истекле личните документи од 24 јули 2023 година до 24 април.